Краток преглед на денешните настани. Само половина охридски плажи имаат спасители на вода, во струга состојбата полоша. Улицата Ристо Чадо, каде се изведуваат обемни зафати, ќе биде целосно санирана до крајот на месецов. Охридските кајакари тренираат со дотрајани кајаци кои нараце ги носат и по 1000 метри до езерото, затоа што немаат соодветна локација на брегот. Новинарите работат под притисок за мали пари и не се организирани за да ги бранат своите права, велат од Меѓународната федерација на новинари. Реакции по грчкото не. Со дневникот започнуваме по временската прогноза. Останете со ТВМ. Данкат ви донесува метео на ТВМ. Денеска времето во Охрид сончево и топло со максимална дневна температура од 31 степен Целзиусов. Беше измерен воздушен притисок од 1019 хектопаскали, што условува ведро и топло време, УВ индексот со вредност 8. Во вторник нестабилно со врнежи од дожд и грмотевици ќе биде во Велика Британија, Бенелукс, делови од Германија, областа на Алпите, како и во делови од Скандинавија и источноевропската низина. Во останатите предели од континентот ќе биде претежно сончево и многу топло. Најтопол европски главен град ќе биде Мадрид со 38 степени, најстуден Стокхолм со 20 степени. На Балканскиот полуостров ќе биде сончево и многу топло со надпросечни температури за овој период од годината. Максималните дневни температури ќе се движат од 30 до 37 степени. Во Македонија во вторник тропски ден ќе биде сончево и многу топло. Утринските температури од 12 до 22 степени, а максималните дневни ќе достигнат до 28, односно до 38 степени. Во Скопје во вторник ќе биде сончево и многу топло. Максималната дневна температура ќе се искачи до 35 степен. Во Охрид во вторник ќе биде сончево и многу топло. Утринската температура од 16 степени, а максималната дневна ќе достигне до 32 степен. УВ индексот со вредност 8. Слично време ќе имаме и во среда со максимална дневна температура на воздухот до 34 степени. За четврток и петок метеоролозите најавуваат можност за локално невреме со дожд и грмотевици, но живата во термометрите нема да се спушти под 30 степен Целзиусов. Гледавте метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Ново инвитро оплодување во Охрид, ПЗУ Захариевски, во соработка со врвни експерти од Европа. Сите испитувања бесплатно инвитро на едно место. Остварете ги вашите посакувања. Ве очекуваме. Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ. Само на половина од охридските плажи капачите се рекреираат под будното око на спасителите на вода. И на струшкото крајбрежје сликата со безбедноста на плажите слична. Од Црвен крст, единствени надлежни за покривање на плажите со спасителска служба, апелираат до надлежните институции да делуваат на терен за да се почитуваат законските одредби.
кој како од концесионерите на плажите води сметка за почитување на безбедноста на капалиштата. Од 41 плажа на Охридското крајбрежје, само 22 концесионери кои стопанисуваат со плажите го почитуваат законот. Тие обезбедиле посматрачница, ги обележале пливалиштата со пловки и ангажирале спасители на вода, информира Сашо Точков од Обштинската организација на Црвен крст. Плажите на градиште 2 и 3, Бела Виста, Партизан, Силекс, Младости и Извиднички, Точков ги набројува оние плажи кои се без спасители на вода. Од Црвен крст се единствено надлежни за покривање на плажите со стручно обучени спасителски служби за безбедност на вода. Повикуваат на совесност и почитување на законот. Апелирам и да ги подсетам и капачите, но и концесионерите, дека мора најпрвин да ги почитуваат обврските законски, да обезбезат безбедни услови, да ги обележат пред се плажите, да постават пунктови за прва помош на бливачница и да обезбедат спасители, односно да ангажираат спасители, а да апелирам до капачите и до сите гости туристи да ги користат исклучиво плажите кои што се безбедни. Сликата со безбедност на плажите е слична и во соседна Струга. Од 15-ти на концесии на плажи на Струшкото крајбрежје, само неколкумина концесионери го испочитувале законот, информира Точков. Во Струга ситуацијата за жал е многу полоша. Од 13 плажи само 5 плажи се покриени со спасители и имаат безбедносни услови. До останатите плажи, ево нека биде и овај апел и до концесионерите во Струга, но и до надлежните институции, Министерство за транспорт и Врски капетанија, час поскоро да направат контроли, инспекции и да превземат мерки соодветно на законската регулатива. Точков кажува дека во моментов нивната служба за спасување на вода број 311 високо обучени кадри. Од нив за безбедноста на плажите се ангажирани 60 спасители. Во Струга пак се ангажирани само 6 мина. Зашто поголема безбедност на посетителите на капалиштата, Точков напоменува дека нивните служби летово ќе го користат и бродот амбуланта. Градежните работи на улицата Ристо Чадо ги вознемирија тамошните жители. Незадоволни од динамиката со која се спроведуваат активностите, се жалат на оштетување на нивните автомобили, а стравуваат и за безбедноста на пешаците. Од Одделението за комунален развој и сообраќај при Општина Охрид смируваат, велат дека до крајот на овој месец оваа улица ќе биде целосно санирана. Активностите за поставување на атмосферска канализација на улицата Ристо Чадо ги вознемири тамошните жители. Тие реагираат незадоволни од динамиката со која се работи. Стравуваат за безбедноста на пешаците, а се жалат и на оштетување на нивните автомобили. Поради овие обемни градежни активности имаше и измени на рутата на една од градските автобуски линии. Од Одделението за комунален развој и сообраќај при Општина Охрид пак смируваат. Велат дека до крајот на овој месец оваа улица ќе биде целосно санирана. Добиваме определени, условно да речем, поплаки од граѓаните заради текот на самите градежни активности, меѓутоа апелирам на трпеливост. Градежните активности ќе продолжат и во следните, и во следниот период, во следниве денови и недели. Согласно акциониот план и планот за динамика на динамика и интензитет на градежните активности при поставување на атмосферската канализација се очекува за 10 до 15 работни дена да се заврши овој процес, прв процес на поставување на атмосферската канализација, пошто ќе следува определен период на тестирање на тој систем за водопропустливост на атмосферската канализација, пошто веднаш ќе се пристапи кон уредување на коловозната лента. Во моментов на улицата Ристо Чадо се врши комплетна реконструкција на атмосферската канализација и системот за одведување на атмосферски води. По завршувањето на овој процес ќе се пристапи кон уредување на тротоарите на двете страни, како и асфалтирање на коловозната лента, односно на трупот на патот. Ова е еден од проектите на Општина Охрид кои се реализираат со средства од заемот на Светска банка, а вкупната вредност на проектот е 15 милиони 445.000 денари. Во тек исто така се и градежни активности на улицата Питугули. Се постави атмосферска канализација, во моментов се работи на сливниците за одведување на атмосферските води,
паралелно се работи и на уредување на тротоарите. Деновиве треба да бидат завршени и градежните активности на еден од петте кружни текови планирани за изградба на територијата на општина Охрид, поточно оној на пресекот на улиците Бистрица со булеварот Туристичка. Моментално се доуредуваат тротоарите, пешачките зони се поставува вертикална и сообраќајна сигнализација. На 10-годишната Јована од Охрид потребна е нашата помош да замине на операција во Германија за да се избори со болеста и да продолжи безгрижно да му се радува на детството. Јована боледува од малиген израсток на раката, од што се лекува 9 години и досега имаше 4 операции. Поради повторување на болеста, потребно е да го продолжи лекувањето на Универзитетската клиника во Германија, за што е потребна финансиска помош. Хуманите граѓани можат да донираат со повик на телефонските броеви 075-143-403, 070-143-113 и 077-143-775 или своите донации да ги уплатат на трансакцијска сметка 20288-601-019 на Стопанска банка Охрид. Новинарите во Македонија работат под притисок, немаат слобода, екзистенционално се загрозени и не се доволно организирани да се одбранат, сметаат од Меѓународната федерација на новинари. Според подпредседателот на Самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници Драган Антоновски, состојбите во новинарската фела се очајни и мора да се покаже дека ова е професија која има стандарди и професија во која не смее да има импровизации. Потребни се силни новинарски синдикати за да се врати достоинството на професијата, велат од Самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници. Според подпредседателот Драган Антоновски, постојаните закани за отпуштања, ниските плати, кршењето на работничките права се новинарско секојдневие и потребно е новинарите да се обучат како да преговараат и лобираат како би се избориле за подостоинствени работни услови. Значи, ние мора да се избориме да кажеме дека во новинарската професија постојат стандарди, нема импровизации. Вие можете да, како во случај што е сега, да ги загрозите да пропагандата да биде на цен, но суштинска е довербата. Луѓето знаат кому му веруваат, кому не му веруваат. Без оглед што дали некој е присутен на екран, дали пишува во вестниците, дали е на портали, дали е на телевизија, сепак луѓето знаат кому му веруваат, меѓутоа тоа е процес. Значи, тоа е битка. Легитимно е оние кои што сакат да ја лажат јавноста, да атакуваат. Меѓутоа, апсолутно е легитимно и ние да не се предаваме и да дојдеме до она што е суштината на нашата професија, тоа е вистинито информирање. Според подпредседателката на Меѓународната федерација на новинари Јасмина Попович, иако тешко се добива увид во ситуацијата на македонските новинари поради недостигот на информации, сепак перцепцијата во Хрватска е дека новинарите во Македонија работат под постојан притисок, немаат слобода да пишуваат, но не се ни доволно организирани да се одбранат. Екзистенционалната битка која е секојдневие за македонските новинари, според Попович, е она што го кочи професионалниот напредок. Тоа би значило дека се подобри новинари. Вие ако сте сигурни во себе, ако имате самодоверба, ако знаете дека нечие самоволие не може да ве исфрли на улица, ако имате пристоен приход од кој може да живеете, вие ќе можете и слободно да пишувате, да известувате и на крајот на криштата можете многу подобро да ги застапувате интересите на сите оние кои не се во таква ситуација. Вака сме во ситуација кога новинарите често се борат, известуваат и пишуваат за правата на некои други загрозени општествени или социјални групи, а всушност забораваат дека и тие се станати дел од тие загрозени групи. Арне Коник од Синдикатот на новинари од Шведска вели дека повеќе од 300 новинари кои морале да одат на суд поради она што го пишувале, како и прислушувањето на скоро 10% од новинарите во Македонија и ситуација која едноставно не смее да продолжи. Не може да се каже дека кога ќе се постигне тоа ниво на демократија, дека тоа е загарантирано. Мора постојано да се борите за овие работи. Мислам дека ви предстои една долга борба и мислам дека единствен начин да се развие ова општество, другите општества, моето општество е новинарството, кое е многу важно и треба да биде препознаено.
Новинарството не треба само да создава профит за собствениците на медиумите, туку новинарството треба да ги развива обштествата и да помага луѓето да ги разберат обштествата и да носат добри одлуки за обштеството. Затоа мислам дека новинарството треба да се препознава како една повисока вредност, а не само како нешто со кое политичарите може да си поигруваат. Something else than some sort of value or something that politicians can throw about. Инаку во изминативе неколку дена, 15-тина новинари и медиумски работници одржуваат работилници во рамките на 5-дневната обука лобисти во медиумската индустрија, а во рамките на проектот Работнички права на медиумските работници, поддржан од Британската амбасада во Скопје. Со целовечерен концерт на ансамблот за народни песни и игри на Македонија Танец на летната сцена Долни Сарај во Охрид вечерва во 21 часот почнува 54-тото издание на Балканскиот фестивал на народни песни и игри. Покрај Танец, во петте фестивалски денови ќе настапат познати ансамбли и културно-уметнички друштва кои ги негуваат традиционалните песни и игри од Хрватска, Турција, Полска, Србија, Унгарија, Северен Кипар, Бугарија, нашите селеници од Торонто и ансамбли од Охрид, Вевчани и село Драмче од Македонија. Фестивалските вечери почнуваат од 21 часот на сцената Долни Сарај, а влезот е слободен. Балкански фестивал на народни песни и игри е најстара фолклорна манифестација во регионот. Во изминатите 50-тина години на Балканскиот фестивал гостуваа околу 50.000 играорци, пејачи и инструменталисти од Македонија, регионот и светот. Охридските кајакари од клубот Стрмец чекаат на ред за тренинг. Младите покажуваат голем интерес за кајакарење, иако нема доволно кајаци, а згора на тоа и се дотраени. Друг проблем за младите спортисти е и несоодветната локација, па кајаците ги носат на раце од бараките во Трудбеник до езерските води. Кајакарскиот клуб Стрмец е еден од двата градски клуба и во последно време е привлечен за младите спортисти кои го бираат кајакот за спортување. 20 млади спортисти од неодамна се членови во овој клуб, кој има традиција долга скоро 7 децении. Во моментов кајакарскиот клуб е во добра кондиција и број околу 40 членови, вели председателот и државниот селектор на кајакарите Раде Поповски. Поповски открива како се справуваат 40 кајакари кои може да тренираат на 20 кајаци набавени пред повеќе од 2 децении. Чекаме ред. И за весло, и за кајак. Би сакал да имам подобри услови. Ја мислам локалната ќе ми изнеси по престрет. Начело со ограниченикот Никола Макажевски. Иако располагаат со дотраени 20-тина кајаци, од кои 7 двоседи, 7 едноседи и 7 кануа, главоболка им задава и несоодветниот простор. Кајакарскиот клуб е сместен во бараките на Трудбеник. Младите спортисти два пати во ден ги креваат и ги носат пловилата до езерските води за да тренираат, кажува Поповски. Ние малце и тешко за кревање на чамциве да испуштаме во вода, одиме 1000 метра одалеченост, а ве се сепак млади деца кои кајаците сами си ги носат и сами си ги враќат, а нас ние местото покрај езеро. Па ќе покушаме со овој градоначалникот да добиеме соодветни простори нови. Кајакарскиот клуб добива финансиска поддршка од локалната самоуправа за покривање на основните трошоци и одржување на меѓународната регата, додава Поповски. Обновувањето на кајаците засега е невозможно затоа што чинат преку 3000 евра, а веслата достигнуваат цена и до 300 евра. Поповски се надева дека кајакарите ќе може да ги користат трите донирани кајаци од шведскиот Црвен крст на Охридскиот. Председателот на Обштинската организација на Црвен крст, Сашо Точков, го контактиравме за таа можност, но вели дека законски немаат право да ги отстапуваат или изнаимуваат донираните кајаци, но со договор со клубот може да им ги позаимуваат. Насад со засадени 17 садници марихуана, деновиве пронајде криминалистичката полиција од полициската станица во Струга. Посевите со марихуана се засадени на помала земјоделска површина во атарот на струшкото село Мислешево, на место со бујна вегетација во близина на реката Сатеска, информираат од СВР Охрид. За сега непознат сторител од почетокот на годинава на земјоделската површина ги засадил и одгледувал садниците со марихуана,
кои по оперативен пат се лоцирани од страна на полициските инспектори. За пронајдениот насад со марихуана запознат е јавниот обвинител од основниот суд во Струга, пошто насадите се подигнати од местото и испратени на вештачење во Министерството за внатрешни работи во Скопје. Полициската станица од Струга презема дополнителни мерки за идентификација на можниот сторител на ова кривично дело, пошто против него ќе биде поднесена кривична пријава за сторено казнено дело, неовластено производство и пуштање во промет наркотични други, психотропни субстанции и прекурсори. Грците и кажаа не на Европа. Варуфакис си поднесе оставка. Унгарија со одзид на границата со Србија ќе се штити од напливот имигранти. Уапсен убиецот на чешките туристи во Албанија. Црн викенд во Полска. Барајќи спас од горештините, се удавиле 40 луѓе. Во Шпанија и Португалија пожари, во Германија рекордно високи температури, а во Русија паѓа снег. Да ги погледнеме и вестите од регионот и светот. Министерот за финансии на Грција, Јанис Варуфакис, сарано изутринава си поднесе оставка од функцијата. Преку текст на личниот блог со наслов «Министер, no more», Варуфакис најави дека се повлекува од како што пишува втората најтешка позиција во државата. Според неговата изјава, најверојатно станува збор за одлука изнудена од барањата на меѓународните кредитори да се смени грчкиот преговарачки тим во понатамошните преговори. Ова доаѓа од како на вчерашниот референдум, вкупно 61,3% од гласачите се изјасниле со не за предложените услови за реформи од меѓународните кредитори на Грција наспроти 38,6% кои гласале да, покажуваат конечните резултати објавени од грчкото министерство за внатрешни работи. На референдумот учествуваа 62,5% од регистрираните гласачи во земјата. Германската канцеларка Ангела Меркел и францускиот председател Франсуа Оланд за утре свикаа вонреден самит на Европската унија посветен на Грција. Истовремено и британскиот премиер Девид Камерун најави дека денеска ќе одржи вонреден состанок со најблиските советници и клучните министри во неговата влада. Во акцијата во која беа вклучени над 300 локални полицајци, како и припадници на специјалните полициски единици и снајперисти, вчера попладне уапсен е осомничениот за убиството на двајцата чешки туристи во Албанија. По утврдувањето на идентитетот на осомничениот врз основа на ДНК анализа на остатоците од крв и отпечатоците од рацете пронајдени во автомобилот на чешките државјани, потврдено беше дека главен осомничен е Сокол Мјацај, 20 годишник од селото Лотај кај Дукадјини. Од досегашните сознанија, главна цел му била да ги ограби, но кога тие се спротиставиле, тој почнал да пука, соопшти полицијата. Тој бил познат на полицијата, а за грабеж и убиство на дете при грабежот извршен во 2010 година, веќе одлежал 4 години во затвор и бил пуштен на слобода пред еден месец. Чешките државјани Мишел и Ана, кои кампувале во селото Прекалка и Дугакини, беа убиени во петокот вечерта. Нивниот автомобил беше пронајден во провалија во албанскиот национален парк Тети. Унгарскиот парламент денеска усвои закон со кој се заоструваат правилата за азил и се дава правна основа за подигнување ограда долж границата со Србија за да се спречи прилив на илегални мигранти. Со законот се скратува периодот за проверка на азилантите, а на Будимпешта и се дава можност да отфрла барање на азиланти од Сирија, Афганистан или Ирак кои претходно минале низ некоја безбедна држава. Обединетите нации и Советот на Европа претходно го критикуваа предложениот закон со оценка дека со него се ослабува заштитата на бегалците во Унгарија. Топлотниот бран што ја зафати Полска со температури над 38 степени причина за најцрниот викенд во последната деценија за време на кој се удавиле 41 лице, од кои 26 во неделата. Полската полиција, кога почнале горештините, апелирала да се одбегнуваат нелегални капалишта и да се оди на места каде има служба за спасување. И остатокот од Европа е зафатен од топлотен бран. Во Германија вчера во баварскиот град Кицинген измерени се рекордни 40,3 Целзиусови степени, соопшти германската метеоролошка служба. Тоа е највисока температура на воздухот забележана во Германија од 1881 година откако се водат метеоролошки податоци. Досегашниот рекорд беше 40,2. Од денеска Германија се очекува мал пат на температурите до подносливи 34 во јужниот дел од земјата. Во Шпанија и Португалија пак беснеат пожари. Повеќе од 1000 луѓе вчера се евакуирани на североистокот од Шпанија заради пожарот кој избувнал попладне, а ветерот и големите горештини ја влошуваат ситуацијата. Во Португалија стотина пожарникари се обидуваат да го изгаснат огнот во шумата Алко Берташ, северно од главниот град Лисабон.
Иако е познат по свежите лета и самите Руси останаа збунети од новото лице на градот Воркута, кој е осамна под снежна покривка во јули. Руските медиуми пренесуваат дека дури градските власти размислувале да вклучат грејење за своите жители поради ниските температури. Воркута е град во Република Коми, Русија, има кратки лета, екстремно ладни и суви зими. Просечните температури во јули се движат од 15 до 20 степени. Овој јули сликата е поинаква. Ова беше се што подготви информативната редакција на ТВМ за денес. Ви благодарам што не следевте. Пријатно!